Беше една, се роди втора, сега еве добивме и трета. Алијанса на албанците испадна најплодна партија на македонската политичка сцена. Ја има насекаде, кај села, кај таравари и сега кај вреди. Секој по едно делче си задржа. Но како и се друго во државава, така и салтото мортале на таравари заврши како поговорката "се тресеше гората, се роди глушец". Докторот по медицина и официјално ја напушти фотелјата во здравството за да замине кај Ахмети како лек за неговите опозицијски маки. Но лекот тешко дека ќе ја излечи болеста. Освен неколку мината верни поддржувачи, таравари има голема мака да си го собере крилото. Од околу 50 на функционери колку што доби алијансата при поделбата на власта, само неколку мина го следат неговиот чекор. Останатите, вклучувајќи го и вице-премиерот Фетај, не паднаа на шармот на Ахмети и решија да останат верни на вреди. Впрочем, и за тоа нели беа избрани на ланските избори, да стават крај на 20 годишната агонија во која се наоѓаше албанскиот гласач под диктатурата на разни грубиевци. Така што тешко дека Ахмети ќе добие нешто од пребегувањето на таравари. Пред се поради фактот што и покрај заминувањето на втората алијанса од владата, вреди во моментов има 9 пратеници, а наскоро ќе станат 10, со што де факто се најголема пратеничка група од албанска националност во собранието. Второ, ако го добие таравари, сигурно ќе го изгуби села, затоа што не верувам дека овие двајца кои првично ја поделија алијансата ќе решат сега да се смират и да настапат заедно под губитничкиот чадор на ДУИ. Така што џабе партиите на албанците во опозицијскиот блок пред се ДУИ се обидуваат да создадат перцепција дека нештата се движат во нивна корист, кога конкретно све е сведено на празни памфлети кон власта. Не успеа ни овој обид на Ахмети да прикаже дека ете албанците не биле доволно застапени во владата. Ќе го видам кутриот што ќе зборува сега, откако и дел од сите оние најавени инвестиции, како што се 250 милиони од Унгарија и 6 милиарди од Велика Британија, дел ќе се слее нормално и кај албанците во Македонија. Што мисли? За кого ќе гласаат тие за избори? За неговата празна националистичка политика или за нови патишта, железница и модерни болници во Тетово па и во Гостивар?